Почитуван господине милионер, не само што се изгубивте во чекорите, туку се изгубивте и во говорите. Само како потсетување, морам да напоменам, јас настапувам од името на Општинската организација на СДСМ Крива Паланка, а не во лично име или како поранешен директор, како вие тоа го презентирате и свативте персонално. Ние не добивме одговор на основните прашања кои ви ги поставивме. Не спомнавте ништо за новите партиски и предизборни вработувања. Што се случи со економската преродба и програма со која толку многу се фалите? Не кажавте ниту збор за еден успешен економски проект. Не кажавте ниту збор за ненаменското трошење, зголемените трошоци за договорни услуги, репрезентации, телефонски трошоци и друго. Држите лекции за говор на омраза, а цело време се служите со истиот тој говор на омраза, неспособни, окупатори, дека плаќате туѓи долгови и што ли уште не. Вие немате кредибилитет, се додека не објасните на јавноста како се стекнавте со 5,5 милиони евра и на кој начин. Меѓу другото, се служите и со лаги и невистини. Велите дека за се ви е крива опозицијата, па и за наследениот долг од 650.000 евра. Да, ама во тие 650.000 евра и ваш долг од 250.000 евра. И тоа само за една година. Ние ќе кажеме дека штетите од цунамито се сумираат после неговото повлекување. Така, за ова ќе зборуваме кога ќе ја напуштите вашата фотеља. Очигледно сега сте презафатени со вашите бизнис и деловни партнери. Зборувате за успешни проекти, компјутер за секое дете, превоз на ученици. Да, ама заборавате дека во сите овие тендери има еден куп матни сделки за кои утре некој ќе одговара. Само толку. И сосема на крај. Јас не си поднесов оставка на мојата директорска функција, бидејќи бев неспособна, како што велите вие, туку под присила, закана и мобинг, и токму тоа од вас. Бев прозвана и прашана што сум направила. Ви благодарам на прашањето. За она со што можам да се пофалам и се гордеам за моето менаџирање од 20 месеци е вратен стар долг на училиштето од 2,5 милиони денари. Оставени средства од 600.000 во тековни резерви. Не оставив ниту една неплатена фактура. Реновирање на санитарните јазди во матичниот објект. ИПА фондовите се исто така наш сработен и добиен проект. Ние повеќе нема да се занимаваме со неуспешни проекти и личности. И нема да ви одговориме на вашите ниски и, како вие сакате да кажете, со говор на омраза прес-конференции. Ви благодарам.